И кандидатите за функцијата советник во Обштинскиот совет наеднаш стануваат дефицитарни. При поголемиот број што партиски, што независни, во кој треба да се наредат по 19 кандидати, одредени политички партии па и независни кандидати, имаат сериозни проблеми да го исполнат потребниот број. Особено е тешко со недобитните места, а тие во зависност од рейтинзите се од првото најмногу до осмото или деветото. Секако, доколку исходот од изборите се движи во рамките на очекуваното, бидејќи реално можни се драстични отстапувања во случај кога една партија или коалиција би освоила над 60 или 70% од мандатите, но тоа според сегашните анкети и анализи практично е невозможно. Деновиве во двете најголеми партии, ВМРО ДПМН и СДСМ, се водат внатрепартиски војни за да се стигне до добитно место на листата, кој би значело 4 години советнички мандат со финансиски надомест од 15 до 16 илјади денари месечно. Критериумите според кои се составуваат листите се чини во овие услови не се за коментар, бидејќи главно се непринципијални. Тоа го покажа советниците кои поминаа ни советот во последните 2 до 3 мандата. Некој тука го научија значењето на зборовите инфраструктура, урбанизам, а некој не го ни научија како функцијата советник која би требало да се подразбира знаење, искуство, одважност и чувство за проблемите и потребите на граѓаните да е сведена на формално одседнување во советничкото столче за скромните 250 евра месечно, но 12.000 евра за 4 години. Некои помали партии кои најавуваа советнички листи, па дури и кандидатура за градоначалник, се соочија со проблемот да не можат да најдат заинтересирани да ги пополнат сите 19 места, првенствено поради фактот што очекувањата се да освојат 1 до 2 советнички места, а тоа значи дека сите преостанати се само колку да ги има на број.